Сметам дека ова е во највисок јавен интерес и поради тоа седницата ја закажав согласно моите деловнички овластувања за ден 9 декември 2025 година, вторник, со цел да не се поклопи со распоредот на судења кој што е објавен од судот, бидејќи судењата се чести, и символично 10 декември е Светскиот ден на човековите слободи и права, а родителите во нивната претставка се повикуваат токму на правото на живот како највисоко право кое што остана незаштитено ноќта на трагедијата. Оттука, ова циркуларно писмо мое е доставено до сите членови и заменици на постојаната анкетна комисија и како поканети се дополнително собранискиот претседател, потпретседателите, координаторите на пратенички групи, премиерот, министерот за внатрешни работи, претседателот на Република Македонија и подносителите на претставката. Тоа значи дека и подносителите на претставката ќе имаат право да се обратат на оваа седница.